Вие следите поинакви вести на Слободен печат. Институтот за јавно здравје тврди дека се е нормално околу местото на пожарот во Трубарево и дека нема загадување. Од Институтот за јавно здравје информираат дека се во континуирана координација со Инспекторатот за животна средина, Министерството за здравство и другите надлежни институции од државата по пожарот во Трубарево. Од таму додаваат дека вчера испратиле обучен експертски тим од Институтот за вонредна контрола во засегнатото подрачје. Земени се примероци, односно мостри од вода, почва и воздух за испитување на радиоактивност, како и примероци од вода, водовод, бунар и почва за физичко-хемиска анализа. Во текот на денешниот ден, во Институтот за јавно здравје добиени се резултати од воздух и почва од примероците за испитување на ионизирачко зрачење, односно радијација, и истите се во нормални референтни вредности без отстапување. Резултатите од мострите од вода за испитување на ионизирачко зрачење согласно методата по која се испитува ќе бидат достапни во текот на утрешниот ден. Во примероците од вода по однос на физичко-хемиската анализа нема отстапување во вредностите во однос на тешки метали. Во замените примероци од вода постои единствено индикатор за зголемена содржина на органски материи во подземната вода кои се од друго потекло, велат од Институтот за јавно здравје. Околу примероците земени од почва за присуство на тешки метали, според соопштеното, резултатите согласно методата на испитување ќе бидат достапни денеска. Министерството за внатрешни работи се огласи околу двојното убиство и самоубиство кое вчера попладне се случи во Велес. Жртвите се поранешната невенчана сопруга на убиецот која имала 31 година и незиниот 74 годишен татко. Двајцата биле убиени со нож, а 39 годишниот насилник потоа самиот си го одзел животот. Исто така со оружјето со кое ги извршил убиствата. Од болницата во Велес велат дека жената имала повеќе убодни рани од нож, а убиецот не давал знаци на живот. Тие се донесени во ургентниот центар попладнето вчера по 16 часот. Дежурни лекари хирурзи ја примиле жената и се обиделе да ја реанимираат, но не успеале да ја спасат, велат од болницата. Неофицијално жртвата повеќе пати го пријавувала убиецот во полиција поради закани по незиниот и животот на незиниот татко, а тој го запалил и автомобилот. Увид на местата на кои извршено ужасното злосторство попладнето вчера изврши јавен обвинител заедно со екипа на СВР Велес и се преземаат мерки за расчистување на случајот, додаваат од СВР Велес. Осумнаесет кандидати се намерачиле на фотељата на Данела. Ако се потврдат сите кандидатури, на локалните избори на 19 октомври влегуваат 312 кандидати за градоначалници и 575 советнички листи за 80 општини и за град Скопје. Најголем интерес има за градоначалник на метрополата, каде што силите ќе ги одмерат 18 кандидати и 20 листи за советници. Освен 15 партиски, односно коалициски кандидати за градоначалник на престолнината, конкурираат и тројца независни кандидати и исто толку независни листи за советници од вкупно номинирани 20 советнички листи. Од скопските општини најмногу номинации за градоначалничката фотеља има во Шуто Оризари, за каде што пак нема ниту една независна кандидатура. Во Кисела Вода и во Газибаба ќе се соочат по 7 кандидати за градоначалници, од кои 2 во Кисела Вода се независни. За прв човек на аеродром ќе атакуваат 6 мина кандидати, од кои само еден независен. Интересна ќе е изборната трка во Карпош, каде има 5 номинации. Актуелниот градоначалник Стефче Јакимовски ќе атакува на 5-ти мандат во конкуренција со Сотир Лукровски од ВМРО ДПМН и Маја Мојсова од СДСМ, но има двојно повеќе кандидатури за советнички листи, односно 10. Во центар пак на актуелниот градоначалник Горан Герасимовски од СДСМ ќе му се спротивставуваат Мирослав Лабудовиќ од ЗНАМ со поддршка од ВМРО ДПМН и независната Билјана Ивановска, а пријавени се 9 советнички листи. Иако се пријавени тројца кандидати, сепак една од најжестоките битки се очекува во Чаир, каде што во клинч влегуваат поранешните сопартијци Бујар Османио, Дуи и Изет Меджити од Вреди, а ним ќе им се спротивстави кандидат од Работничка партија. За општинскиот совет на Чаир атакуваат 9 советнички листи.
Граѓаните не прашуваат за цена. Скопјани навалија на прочистувачите за воздух. Зголемена е продажбата на прочистувачите за воздух во Скопје откако надлежните излегоа со практичен совет до граѓаните да не излегуваат и да седат во затворено по хавариите во Дрисла и во Вардариште, но и по стравотниот саботен пожар во компанијата што работела со електронски и пластичен отпад во Трубарево. Во дел од дуќаните што ги продаваат овие апарати, велат дека ги имаат на залих, ако треба ќе ги а добро се снабдени со филтри за нив. Трговците велат дека во зависност од брендот, квалитетот и површината која треба да се покрие, цената на овие прочистувачи се движи од 10 до 70.000 денари, а на филтрите од 1.500 до 7.000 денари. Граѓаните што веќе ги имаат овие апарати велат дека во последниве години ги менуваат филтрите дури и 2 пати годишно. Оти загадувањето во Скопје е огромен проблем. Во лето поради пожарите, а зиме поради грејењето. Прочистувачите веќе не се луксус, ами неопходност во Скопје. Концентрацијата на одредени загадувачи често е до 5 пати поголема во затворен простор отколку во природата. Зголемувањето на нивната продажба стана позабележително за време на короната, но изминативе години, особено од октомври, граѓаните се повеќе ги бараат, велат во една скопска продавница за бела техника. Продолжува судењето за онкологија 2. Поранешните директори на клиниката обвинети за штета од 36 милиони евра. Во Основниот кривичен суд во Скопје денеска продолжува судењето за случајот онкологија 2 против поранешните директори на клиниката за радиотерапија и онкологија Нино Васев и Нехат Нухи, обвинети за несовесно работење, злоупотреба на службената положба и финансиски криминал. На рочиштето треба да бидат сослушани сведоци предложени од обвинителството. Обвинителката Ана Гуговска-Јакимовска на минатото рочиште истакна дека обвинетите не работеле во интерес на јавната установа и пациентите, туку во корист на приватни компании, со што ја подкопале довербата во здравствениот систем. Таа најави дека обвинителството ќе докаже како со незаконски набавки на лекови и злоупотреба на системот на реверси е предизвикана штета на буџетот од над 2,2 милиарди динари, односно речиси 36 милиони евра. Одбраната пак тврди дека обвинението е неосновано и политички мотивирано, укажувајќи дека економските вештачења врз кои се темели предметот се изготвени од лица со судирни интереси. Пет дена по убиството на американскиот конзервативен говорник Чарли Кирк, истрагата на FBI како главен осомничен го води 22-годишниот Тайлер Робинсон, кој е уапсен во четвртокот вечерта, според најновите податоци од директорот на Федералното биро Кеш Пател, најдена е ДНК примерок од осомничениот на местото на злосторот. Полицијата собра многу докази, вклучувајќи шрафцигер што беше пронајден на покривот на кампусот на Универзитетот во Јута, каде што се наоѓал стрелецот, пренесува Гардијан. На местото на настанот е пронајден и пешкир завиткан околу снајперската пушка, изјави за Fox News шефот на FBI, федералната полиција задолжена за истрагата. Денеска можам да објавам дека ДНК примероците на пешкирот завиткан околу огненото оружје и ДНК на шрафцигерот се совпаѓаат со трагите на осомничениот кој моментално е во притвор, рече Кеш Пател. Критикуван за своите постапки уште од почетокот на случајот, шефот на FBI ја спомна и пораката што осомничениот ја оставил пред да го изврши своето дело. Осомничениот напишал: "Имам можност да го елиминирам Чарли Кирк и ќе ја искористам", рече тој, додавајќи дека FBI има докази за таа порака кои од тогаш се уништени. Иако Тайлер Робинсон имал левичарска идеологија, според гувернерот на Јута, не е наведен конкретен мотив за ова убиство. Осомничениот убиец, кој бил брилијантен ученик во средно училиште, бил воспитан во мормонска вера од родители републиканци. Тој се очекува денеска да биде и официјално обвинет за убиството. Вие следевте поинакви вести на Слободен печат. Ви посакувам да останете во добро расположение. Утре се гледаме во исто време. Бидете добри.